Џезот кој синоќа се свиреше во големата сала на Домот на културата беше топ. Вистински добар, пријатен, жесток, тивок, мелодичен, ритмичен, импровизаторски, со еден збор професионално донесен пред публиката. А таа, иако не во голем број, беше сосема доволно и на вистинското место. Едноставно уживаше во музичката креација на Марија Димитриевиќ квартет. Со неа како вокалист, а останатите и професионално музицираа Виктор Филиповски тапани, Кирил Туфекџиски контрабас и Гордан Спасовски пијано. Доживување какво ретко се гледа и слуша, дури и не е поимливо за град како Кавадарци, ставено во редовната програма на културни настани, едноставно не остави без зборови. Такво нешто можеме да видиме и да чуеме само во некој голем град или одбирајќи на YouTube. Браво за потегот што е ставено во програмата и што ретките џезисти во Кавадарци можеа да ја почувствуваат музиката која тие ја обожаваат. Џезот е музика која не може лесно да се дефинира. Јасно е дека импровизацијата е негов главен елемент. Додека и во европската класична музика елементите на интерпретацијата, декорацијата и додавањето понекогаш ги оставаат на дискреција на изведувачот, првичната цел на изведувачот е да ја отсвири композицијата онака каква што е напишана. Додека во џезот, вештиот изведувач ќе ја отсвири мелодијата на многу индивидуален начин и ќе се потруди никогаш да не отсвири истата композиција два пати на ист начин. Во зависност од расположението и од личното искуство на изведувачот, врската со другите музичари или дури и членови на публиката, џез музичарот може да ја промени мелодијата, хармонијата или времето. Во Кавадарци, Димитриевиќ и нејзината екипа ни донесоа повеќе стилови на џез. Оваа музика се свири и се пее од средината на 1850 година и секогаш имала поклоници, без разлика што нејзините први автори биле робови, црнци, кои од Африка биле донесени во западната цивилизација, каде и го пласирале својот фолклор, мешајќи го со тамошната музика и со модерните музички ритми кои се раѓале со времето. Кавадарчани во секој случај има можност да уживаат во џезот синоќа, благодарение на добриот избор на програмата на Домот на културата Иван Назов Климе.